Ова е само отпуштане уште од сега. Да? Да. Ова е лабава нога. Ау, супер. Само е отпуштено. Браво. Браво, Пилемец. Браво. Ева, сега ги стега. А, браво, сонце. Имай, маменка. Мојата нож е убава, ајде застани на него. Ей, ова е лабава. Лабава е? Лабава. О, одлично. Лабави, се не и се више сгрчени. Одлично. Не и се више сгрчени. Дай седмата на сглобо да... О, пушти... Да, еве, еве. Мосе на сглоб, напред, глоб, напред, уа, мугово ги отвара, глоб. Скро си отвара, еве. Лодзи. Без никаков напор. Без Лодзи. Никаков напор се отвара. Да. Опа, добро. Е, сега, дай, еве, додека сме, ќе штипнам со... Ще боцнам, не ли? Ще ќе боцнеш кога ги работат пръстите, да, ще ќе боцнеме. Да, да. Да. Лобе. И ова е истот. И ова е истот. Одлично. Добро, добро, добро. Мисля, че ја шо имаш болка. Ух, како си сра. Пази да не сгазнеш. Пази да. Ти се сгрози, ке поврати. Ајде.